Кавги да нема, затоа што еден ден сите ќе не снима од овој свет, но мислиме како да го поминеме овој несреќен ден, за кој мештаеме вечно, дека наредниот ден ќе биде посреќен. Музиката ми го исполнува животот. Исполнам, јас би бил најсрекниот човек во цел свет, но кога ли јас ќе дојдам на ред? Несреќа пак авги, лаги, кога ќе ги снима, но остана само да чекаме трпение, спасение, надежда е нашата среќа. Друго ништо не остана, верувај во Господ, мисли на подобро, не мисли на полошо. Изгрева сонцето, заоѓа месечината, ја нема повеќе темнината. Доаѓа светлината за сите срекни срца, полни со енергија, без трагедија, барам утеха од моите другари. Затоа е лошо време што го поминав, но никој не ми помага. Секој си гледа само за себе, сака само да ти искористи, а потоа да ги заборави твоите добри дела што си ги направил за него.